Од Дирекцијата за заштита и спасување ја смируваат ситуацијата и демантираат дека станува збор за авионска граната или бомба, како што до пред малку беше пренесувано во медиумите. Од Дирекцијата за заштита и спасување излегле одма, веднаш од кога било пријавено кај нив дека работниците нашле голема бомба, тие излегле со своите стручни екипи, со вешти лица и откриле дека станува збор за оксигенска боца која што била откриена при ископ токму на ова место овде до мене. Неколку часа траело откопувањето на оксигенската боца, при што дел тука од работниците кои што работеле, може да се види дека околу мене тука има и голем број на фирми, биле луѓето или лицата кои што работеле во моментот тука биле евакуирани, а сообраќајот бил пренасочен кон другите улици. За точно каде се наоѓам, станува збор за улицата која што доаѓа од кружниот тек пред самата фабрика цементара. Оваа улица е во изградба и има за цел да ги поврзе булеварот Србија со населеното место Припор. Во 7 часот и 50 минути утрово, додека траеле градежните работи на ова место, било откриен огромен предмет кој навистина наликувал на бомба, на оние авионски бомби, и веднаш било пријавено во полиција. Екипи на МВР пристигнале тука, го обезведувале местото и веднаш биле повикани и екипи од Дирекцијата за заштита и спасување. Како што реков, по неколку часа вадење на предметот се дознало дека станува збор за оксигенска боца. Ова информација која што треба да ги смири не само вработените кои што работат на оваа автопатска, односно на оваа улична делница, туку и сите оние лица кои што тука работат секојдневно или го користат овој пат за движење.